Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија од 2. Во него ќе гледате по вчерашниот инцидент. Денеска ситуацијата пред законодавниот дом е прилично мирна. Изборот на Џафери е незаконски. Реакции на партиите по вчерашните случувања. Општина Охрид ќе помогне во уредувањето пристап на патека до болницата Свети Еразмо, одбележани 73 години од битката кај Српница. Покрај тоа во дневникот избор на вести од светот и спортот. Но најпрво започнуваме со трите настани кои го одбележа денешниот ден. Односно, ќе започнеме со она што беше најактуелно во текот на вчерашниот, но и во текот на денешниот ден. Имено по вчерашниот инцидент, кога приврзаници на Граѓанското движење за Заедничка Македонија упаднаа во Собранието на Република Македонија, пошто доцна вечерта беа отстранети од страна на полициските специјалци, денеска ситуацијата пред законодавниот дом е прилично мирна. Пред Собранието видливо е поголемо полициско обезбедување. Урната заштитна ограда, откорнати метални столбчиња, по некој искршено стакло, изгазена трева, расфрлани шишиња, е сликата за Македонското собрание денеска, откако во текот на вчерашниот ден таму се случија големи безредија. Денеска состојбата е мирна, нема собрани граѓани, но се засилува присуството на полицијата. Кај парламентот со автобуси пристигна дополнителен број полицајци. Околу собраниската зграда се поставени метални барикади, а улиците се затворени за сообраќај. Пред главниот влез на собраниската зграда се поставени шатори на поддржувачите на иницијативата за Заедничка Македонија. Денеска нема продолжение на конститутивната седница. Во канцелариите, прес центарот и салата Македонија, каде што се одржуваат пленарките, се проценува направената штета. Во инцидентите што се случија синоќа, откако група граѓани влегоа во собранието по постапката што ја спроведува СДСМ и албанските партии за избор на Талат Џафери за претседател на собранието, како што информира Министерството за внатрешни работи, се повредени 109 лица, од кои 83 побарале лекарска помош во државните клиники. Полицијата за синокешните настани во и околу собранието привела 8 лица кои се задржани во полициската станица во Гази Баба. 83 лица побарале медицинска помош во ургентниот центар во градската општа болница 8 септември и во клиниката по хирурски болести Свети Наум Охридски. Повредени биле 25 полицајци, 54 граѓани, тројца пратеници како и еден новинар. Оттаму најавија дополнителни информации во текот на овој ден. Настаните според Министерството за внатрешни работи почнале вчера околу 19 часот, кога поголема група граѓани влегоа во собранието и физички биле нападнати повеќе лица, меѓу кои пратеници. Собранието било испразнето околу 22 часот и 30 минути. Според проценките на полицијата, во и околу собранието, синоќе имало околу 5000 граѓани, а 40 минути по полнојќ пред зградата на законодавниот дом останале приближно околу 1000 граѓани и биле поставени 5 шатори. Инаку инцидентите во собранието почнаа откако опозицијата ја прекина дебатата за комисијата за избори и именувања и преиде на избор претседател на собранието. По изборот на Талат Џафери од ДУИ во собранието се пееше македонската химна, но пратениците од албанскиот блок партија ја испеа албанската химна. По ова во законодавниот дом влегоа демонстрантите од граѓанската иницијатива за Заедничка Македонија, кои претходно најавуваа дека нема да дозволат прифаќање на тиранската платформа и двојазичност во Македонија. СДСМ и албанските партии вчера направија државен удар, поставувајќи измислен претседател на собранието пратеникот на ДУИ Талат Џафери, велат експертите. Коментираат дека целосно спротивно од деловникот и собраниските процедури, без точката да биде ставена на гласање, СДСМ и албанските пратеници поставија измислен претседател на собранието. Изборот на Талат Џафери за претседател на законодавниот дом е нелегитимен, бидејќи законските и деловничките процедури не се испочитувани, велат експертите. Не е познат ниту бројот на гласовите со кои СДСМ и албанските партии одлучија да го изберат Џафери за претседател на законодавниот дом, што е надвор од уставот и процедурите. Она што е познато е дека најстариот пратеник од ДУИ, Али Ахмети и други пратеници, не биле во собраниската сала кога се случуваше државниот удар, што значи дека Џафери е изгласан со помалку од 60 пратеници, без пребројување и констатирање на гласовите. Универзитетската професорка Татјана Каракамишева Јовановска изјави дека ваквото однесување на СДСМ и албанските партии е класична провокација и е тотално неприфатливо. Талат Џафери е нелегитимен председател на Македонското собрание. Ниеден негов подпис не е валиден. Ова што се случи денес е незаконско. Истакна професорката.
Професорот Александар Климовски рече дека пратениците на СДСМ биле повикувани да не го кршат уставот и деловникот за работа. Во неколку наврати беа предупредени дека до ова може да дојде. Дури и денеска интензитетот на другите пратеници од другите пратенички групи беше силен да не го прават тоа што го намислиле, да не го прават тоа на начин кој што ги крши основните документи по кои што функционира собранието, а тоа се Уставот на Република Македонија и деловникот за работа на собранието. И едното и другото беа прекршени. Вели Климовски. Дека изборот на Талат Џафери за спикер на собранието не е легитимен, смета и поранешниот председател на собранието и универзитетски професор по уставно право и политички систем Саво Климовски, кој вели дека изборот на Џафери не е легитимен затоа што е надвор од деловникот и уставните одредби. Мислам дека премногу ја тестираа волјата на народот, на граѓаните премногу ја тестираа. После два месеци аутизам и едно слепило и кај меѓународната заедница не остава никаков простор, туку може би тоа е еден заеднички комплот. Како одеднаш сега се јавија со брз став дека сето ова што е нелегално е легално за нив, а она што беше легално и што треба да биде легално не го прифаќаат, освен Министерството за надворешни работи на Руската Федерација. Истакна поранешниот претседател на собранието. За ваквиот обид за нелегален избор на спикер на собранието спротивно на законските процедури се очекуваат пријави од обвинителството. А вчерашните инциденти во собранието на Република Македонија и изборот на Талат Џафери за претседател на собранието на Република Македонија предизвика реакции кај партиите. Лидерот на ВМРО-ДПМН е Никола Груевски го осуди насилството и ги повика институциите да направат брза и ефикасна истрага и да се откријат виновниците. Начинот на кој СДСМ се обиде да избере претседател на собранието, Груевски го оцени како незаконски. Го осудувам начинот на кој СДС и другите партии кои ги поддржуваат одлучија да направат обид незаконски да изберат претседател на парламентот, еклатантно кршејќи ги сите демократски и законски процедури, со што во крајна мера и свесно придонесува за зголемување на тензиите и поларизација во нашето општество, изјави на пресконференција лидерот на ВМРО-ДПМН е Никола Груевски. Потенцираше дека никогаш не помислил ниту на власт да дојде, ниту да остане со насилство и со физички повреди на други лица. Ниту пак, како што рече, поддржува други да го прават тоа. Бројните провокации во изминатите денови, не само кон нас од ВМРО-ДПМН, туку и кон огромното мнозинство македонски граѓани, а особено кон македонскиот народ, се директен причинител за оваа ескалација на состојбите оваа вечер. Начинот на кој се обидува да изберат председател на собранието е целосно незаконски, противуставен, и надвор од правилата на деловникот за работа на парламентот на Република Македонија. Раководството на СДСМ, како и другите партии од нивната коалиција, добро го знаат тоа. И тие свесно одлучија да го прекршат законот, уставот и деловникот, со што најдиректно ги предизвикаа настаните и сносат одговорност за тоа. Груевски рече дека начинот на кој што се обидува да изберат претседател на собранието е целосно незаконски, противуставен и надвор од правилата на деловникот за работа на собранието. Нивниот однос и постапки ја ставија Македонија на голем срам и презир пред меѓународната јавност и директно го загрозија уставниот поредок на државата. Добивањето можност сите пратеници на ВМРО-ДПМН и коалицијата за подобра Македонија да се изјаснат во рамките на соделовникот лимитираното време, ќе покажеше демократска зрелост за Македонија. Аучноста за доаѓање на власт по секоја цена, дури и со прифаќање на антидржавни платформи, креирани во друга држава, подготвеноста да ги ставаат на коцка државните и националните интереси заради гола власт и бегањето од ново соочување со народот на избори, е директна причина заради која дојде до оваа несакана ситуација. Груевски ги повика институциите да направат брза и ефикасна истрага, да ги откријат виновниците и да обезбедат докази, а веднаш потоа да ги изведат пред суд тие што им нанесоа повреди на пратениците, граѓаните и на полицајците. Лидерот на ВМРО-ДПМН изјави дека во наредните денови партијата ќе ги објави своите следни чекори и нагласи дека ВМРО секогаш била и ќе остане на страната на народот, на страната на уставот и на страната на националните интереси на државата, затоа што постои токму заради народот и заради Македонија.
По вчерашните инциденти, председателот на СДСМ и пратеник во Собранието на Република Македонија Зоран Заев денеска на пресконференција рече дека вчерашниот ден во парламентот на Република Македонија беше тест за Македонија и за сите граѓани. Направивме голем чекор напред во демократските процеси според мнозинската волја на граѓаните. Избравме нов председател на парламентот и во периодот што предстои процесите ќе продолжат до формирање на нова реформска влада. Сакам јавно да упатам честитки до новиот председател на Собранието Тала Џафери и да порачам дека одлучно стоиме за демократијата во Македонија, која што носи добар живот и вистински евроатлански перспективи за државата, рече председателот на СДСМ Зоран Заев на денес пресконференција. Насилството што се случи вчера не е демократска вредност. Насилието врз новинарите и врз легитимно избрани представници на граѓаните е потикнато од Никола Груевски, Георги Иванов, Трајко Велјановски, Митко Чавков и група нивни соработници кои ги погодува трансферот на власта што носи правда и одговорност. Вчерашниот ден во парламентот беше тест за Македонија и за сите граѓани, рече Заев. Во периодот што следува мора да покажеме дека сме зрели како луѓе и колку сме зрели како држава. И со целата наша совест да застанеме за вистинските демократски вредности и да ги одбраниме, порача лидерот на СДСМ Заев. Не смееме да подпаднеме под провокациите кои имаат цел поделба, раздор и изолација на Македонија. Затоа ве повикувам сите вас, почитувани граѓани, да останеме мирни и присебни. Сите вработени во институциите да ја сватат својата одговорност и да постапат согласно уставните и законските надлежности. На вистинскиот пат сме. Ќе ја водам ова земја затоа што верувам дека вреди се за што се залагаме. Одговарајќи на новинарско прашање на денешната пресконференција, председателот на СДСМ и пратеник во Собранието Зоран Заев рече дека нема теорија да се одржи лидерска средба, која ја бара председателот Георги Иванов, бидејќи има ни за повредени политичари, а како што рече Зијадин Село од Алијансата за албанците е на болничко лекување. Изразувам почит до пратеникот Владко Ѓорчев и други негови колеги и тоа го почитувам. Вчера беше атак за рушење на се што е уставно. Министерот Но Хил кажа се, очекувам веднаш оставка од Митко Чавков и нека бега подалеку, рече Заев. На новинарско прашање кога Џафери може да ја преземе председателската функција во Собранието, Заев одговори дека одлуката е на сила кога е донесена, како што додаде во процедурата за негов избор од присутните 67 пратеници гласале 61. Според него целокупната процедура и давањето заклетва на Џафери биле водени јавно и согласно Собранискиот деловник. Општина Охрид ќе помогне во уредувањето пристап на патека до болницата Свети Еразмо. На ова одлука што вчера ја освои мнозинството советници во градскиот совет, реагираа советниците од опозицијата според кој општината треба да работи на подобрување на инфраструктурата во градот, а во реконструкцијата на болницата Свети Еразмо, како што рекоа, инвестира државата. Советот на Општина Охрид на вчерашната седница ја усвои предлог одлуката за измена на распоредот на средствата на буџетот на Општина Охрид за 2017 година. Како што појасни секретарот на Општината Димитар Спасиски, тоа се прави за определени постапки во однос на тендерите за проектите. Се дефинираат определени активности кои што понатаму низ тендерска постапка треба да се процесуират и да се завршат од нашите ветени проекти. Членовите на Советот на Општина Охрид вчера одлучија Општината да одвои средства и за уредување пристап на патека до специјалната болница Свети Еразмо. На ова реагираа советниците од СДСМ, според кои владата учествува со своји средства во реконструкцијата на болницата, така што општината нема потреба да одвојува пари. Давање средства на пристапот кон Свети Еразмо. Значи, немам ништо против Свети Еразмо, меѓутоа, ако е некој проект на влада, треба да биде проект на влада. Значи, наместо владата да ни помага нас како општина, ние треба да помагаме владата. Ако све инфраструктурно во градов е средено, ако имаме улици, ако имаме оддалена дождовна канализациона мрежа, ако ги имаме асфалтирано сите улици и патишта, ако друго е све во ред, да ја помогнеме на државата,
и околу овај проект. Меѓутоа, ние знаеме Охрид дека се уште не е инфраструктурно далеко од она што ние би го посакали да биде. На ова секретарот Спасески одговори. Од срце ја поддржуваме ова одлука, затоа што и ние, како Општина Охрид, сакаме но камче од мозаикот кој што се прави таму, утреден да се знае дека е наше. Ниту владата чека помош за уредување, ниту било кој тоа го бара. Градот, домаќин, каде што некој се одлучил да инвестира во таков здравствен кампус, треба да покаже со еден мал дел. Тоа е мал, смешен дел од инвестицијата која што Охрид ја добива. Затоа, од срце ја поддржуваме ова одлука и затоа тоа ќе го направиме и сега станува составен дел на оваа програмска активност и ќе следува тендерска постапка и ќе се заврши. Реконструкцијата на специјалната болница за ортопедија и травматологија Свети Еразмо е во тек. Оваа владина инвестиција вредна 215 милиони денари опфаќа реновирање и адаптација на постојниот објект на специјалната болница за ортопедија и травматологија Свети Еразмо, а вклучувајќи ги потребите на заводот за кардиоваскуларни заболувања кој ќе биде дислоциран токму во комплексот на болница Свети Еразмо. Општинската организација на Сојузот на борци од Народно-ослободителната и антифашистичка војна на Македонија и граѓаните продолжувачи во општините Охрид и Дебрца денеска одбележаа 73 години од битката кај Српница. Со полагање на свежот цвеќе на споменикот на панатите борци од НОП во селото Лешани во 10 часот и полагање цвеќе пред споменикот на панатите борци од НОП во Српница во 10:30 часот се одбележа 73 годишнината од битката кај Српница. Говор одржа Гоце Георгиевски, претседател на Сојузот на борци за Охрид и Дебрца. Со намера да ги ослободат комуникациите за врска со армиската група, германските и бугарските окупаторски војски заедно со балистичките формации против единиците на НОП и ПОМ доа пролетната офанзива што траеше од 24 април до 19 јуни 1944 година. Во рамките на оваа офанзива, при крајот на април, првата македонско-косовска ударна бригада го отпочнала походот од Егејска Македонија кон Дебрца за да ја поврати слободната територија, Дебрца и го ослободи собствениот народ од невидениот терор. Се до 8 мај бригадата водела офанзивни борби посебно кај селата Завој, Велме и Лешани и Брежани во местноста Српница, Слатино, Зделени, Цер, Арбиново, Лактиње и други, вели Георгиевски. Во борбата на бригадата при пробиво на бугарскиот непријателски обрач на 29 април 1944 година во местноста Српница животите ги положија 13 борци кои со своите млади животи и пролеаната крв се втемелија во создавањето на првата слободна македонска држава. СВР Охрид поднесе кривична пријава против 28-годишниот НИ од Битола и неговиот врсник АК одресен поради постојање основи на сомнение за сторено кривично дело, неовластено производство и пуштање во промет на наркотични дроги, психотропни субстанции и прекурсори. На 31 јули минатата година, околу 2 часот и 50 минути, во близина на плажа, бил извршен преглед врз АК, при што биле пронајдени и одземени 0,37 грама мешавина од тутун и марихуана, 0,72 грама марихуана, 1,5 таблета екстаза. АК марихуаната ја набавил од НИ за цена од 500 денари. Во дневникот минути за вестите од спортот. Како и минатата сезона во есенскиот дел, така и оваа, Пелистер поврза 5 порази поред и влезе во резултатска криза во Суперлигата. Ове пат уште позагрижувачки е што поразите од Металург, Вардар, двапати Еврофарм Работник и Охрид дојдоа во плейофот и екипата драстично ги намали шансите за излез во Европа. Грижите се недоврзаа со здравствените проблеми на тренерот Касим Каменица, кој од денес е на боледување. Босанскиот стручњак најави враќање во Битола на 7 мај и подготовка на последните три кола од плейофот, по кои ќе се знае дефинитивниот епилог на Пелистерци.
Бев на здравствени прегледи и од денес сум на боледување, ќе бидам една недела надвор од Македонија. И на 7 мај ќе се вратам во Битола да ја завршам мојата работа. Не добив никаква информација од клубот. Немам известување и ќе се обидам да ја завршам задачата која до пред две недели изгледаше сосема поинаку. Пред мечот со Металург бевме обединети, сплотени, како што доликува на институција како Пелистер. Сакам да потенцирам дека комесарот за надпревари треба да има малку повеќе чувство околу составувањето на распоредот, бидејќи кога и колку надпревари игравме овој месец, не му е никому од корист. Жал ми е што влеговме во серија на порази, мислам дека одредени ракометари не знаат што значи да се носи дресот на Пелистер. И тоа во клучните надпревари ни се одби од глава. Не сакам да барам алиби, но во еден многу важен дел од сезоната, многу фактори беа причината што поврзавме серија на порази, истакна Каменица за спортскиот портал Гол. Истакна Каменица за спортскиот портал Гол. Пелистер утре од 18 часот го дочекува Борец и има можност да се врати на победничките патеки, бидејќи токму Велешани се последниот тим кој зелените го совлада уште на крајот од март во спортската сала Гемиџи во Велес. Во продолжение на дневникот следува временската прогноза. Времето денеска беше сончево и топло со умерена облачност, дуваше и умерен јужен ветер. Во сабота ќе преовладува променливо облачно време со сончеви периоди, но и со услови за локален краткотраен пороен дожд, наместа проследен со ретки грмежи. Кон крајот на денот облачноста ќе се зголемува. Во западните делови ќе дува умерен до засилен ветер од југозападен правец, наместа ќе достигнува и над 60 км на час. В недела ветерот ќе го промени правецот во северен, кога се очекува температурата на воздухот да опадне за 4 до 5 степени. Во понеделник ветерот повторно ќе го промени правецот во јужен, откаде се очекува да има прилив на топол воздух, а со тоа температурата на воздухот повторно да биде во покачување. Почитувани, на регионалната телевизија О2 го следевте првото издание на дневникот. Имајте пријатно попладне со програмата на О2 телевизија.